Нашата студија имаше два дела. Првиот се фокусираше на владините политики за привлекување и подршка на странските инвестиции, односно на проценка на трошоците и ефектите од овие политики, на директните трошоци и директните ефекти. Вториот дел се фокусираше на работните услови во странските фабрики и на состојбата со работничките права. И двата дела ќе ги презентирам денеска. Во овој прв панел ќе го презентирам првиот дел, што се однесува на владините политики. Поривот тука беше следниот. Добро знаеме дека за време на оваа влада, т.е. од 2007 до 2015 година, имавме до пет министри во владата кои што беа задолжени за привлекување на странски инвестиции, дека се рекламиравме на разни светски медиуми како најдобра земја за инвестирање во светот, дека организиравме 60-тина роудшоа во 30-тина земји во светот, на кои што министрите, а често пати и премиерот, зборуваа за тоа колку е добро да се инвестира во Македонија, дека имавме 30-тина економски промотори во 20-тина или не знам точно колку земји во светот, дека се отвори посебна специализирана агенција за привлекување на странски инвестиции и дека се отвори 15 технолошко-индустријски развојни зони во кои што странските компании може практично да отворат фирма преку ноќ. Кажуваат дека сакаат да инвестират во Македонија, добиваат место таму, добиваат се. Исто така, добро е познато дека странските фирми кои што ќе решија да инвестираат во Македонија добиваа бројни поволности и привилегии, како на пример целосно ослободување од даноци, од персонален данок на доход, од данок на добивка, од ДДВ, целосно ослободување од царини и од други извозни и увозни давачки и од комунални трошоци, дека добива покривање на градежен објект до 500.000 евра, значи државата им даваше до 500.000 евра за градење на градежниот објект, дека добива до 50% од трошоците за обука на работниците и дека добива директна помош од државата во висина до 70% од инвестицијата на фирмата или до 70% од платата на фирмата во првите две години. Значи, тоа се значени привилегии и ова е се мање више познато. Оно што не е познато е колку се всушност трошоците на сите овие политики и кои се ефектите од овие политики. И тоа беше нашиот порив во овој истражување. Сакавме да ги процениме овие две работи и нагласувам дека се фокусираме на директните трошоци и ефекти, т.е. не ги опфаќаме индиректните трошоци, како, например, опортунитетниот трошок од овие фирми или од времето на министрите, или тоа се индиректните трошоци, и не ги опфаќаме индиректните ефекти, како не spillovers ефекти, т.е. позитивните ефекти врз домашната економија, тоа што може би некои домашни фирми ќе работат, ќе соработуваат и слично. Не се фокусираме на индиректните трошоци и ефекти, затоа што од две причини. Првото е што немаме доволно податоци. Втората е што сметаме дека за почеток е сосема доволно се фокусираме на директните, откако ќе го затвориме ова прашање, тогаш ќе се фокусираме на индиректните. Кај трошоците, трошоците ги проценивме на база на буџетските расходи и според наши информации, наши сознанија, трошоците што се прават за привлекување на странските инвестиции се водат во буџетот под категорија Д економски развој, и се остваруваат, се реализираат преку три државни институции. Тоа се Владата на Република Македонија, Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони и Агенцијата за странски инвестиции. И практично ги земавме овие трошоци, де економски развој, во овие три институции. И овој графикон покажува како се движат трошоците за привлекување на странски инвестиции. Во 2007 година ти изнесувале 6 милиони евра, во 2015 година, која што е нашиот финална година во анализата, тие достигаат до 28 милиони евра. Во целиот период тие изнесуваат 160 милиони евра и овој графикон покажува како се распределени. Најголем дел од трошоците, т.е. 90 милиони евра, се реализираат преку Владата на Република Македонија. На второ место е Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони со околу 40 милиони евра и на трето место е Агенцијата за странски инвестиции со 28 милиони евра. Исто многу е значено да се истакне дека има постои голема нетранспарентност на податоците. Слично кај Агенцијата за странски инвестиции, околу 80% од трошоците се однесуваат на разни трансфери и на договорни услуги и пак тука не знаете точно што се овие трошоци. Малце појасна ситуацијата кај Дирекцијата за зоните, затоа што тука најголем дел од трошоците, 86%, се однесуваат на градежни објекти и јасно е дека тука станува збор за градежните објекти во зоните, што е директна помош на странските фирми.
што се однесува до ефектите, нив ги преценивме, нив ги проценивме на база на, тоест да да почнам со, да, усред, да, малце ми беше смена тоа. Значи, ефектите ги анализиравме преку листинзите за годишните сметки што фирмите ги доставуваат до централниот регистар на Македонија. Значи, ги земавме тие листинзи за годишни сметки, тие податоци се достапни, но за надомест анализиравме 25 фирми кои што добиле државна помош. Тие фирми ги изборавме на следниот начин. Ги земавме сите фирми што функционираат во тир зоните. Се фокусираме на 4 индикатори: бројот на вработени, платите, добивката што се оставува во овие фирми и нивното учество во бруто домашниот производ.